Денеска имаме особена чест да подпишеме уште еден договор за соработка со оваа асоциација која се наоѓа во рамките на општината Штип. И тоа се однесува во насока на нашата една проектна соработка во рамките на одредени проекти кои се тераат од страна на оваа канцеларија и од страната на универзитетот и вклучувањето на нашите кадрови во делот на соработка и развојот на општината преку иницијативи кои потекнуваат од двете страни. Во одредени проектни активности кои се финансираат од одредени меѓународни асоциации за подоброто и за подоброто развој на општината и на секој университет. Конкретно се работи за еден проект кој што треба да го имплементираме во текот на наредните 3 месеци. Тоа е проект Клик поблиску до вашиот бизнис. Значи проектот е финансиран од страна на ГИСРЕД програмата во Република Македонија. Тие се наши постојани донатори и Министерството за локална самоуправа. Проектот ќе се спроведува во соработка со лабораторијата за иновации во рамките на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, заедно со стручни експерти и професори од оваа проблематика. Меѓутоа, многу битно е што во проектот ќе бидат вклучени и студенти кои што активно работат на иновативни проекти. Истовремено, во рамките на проектот ќе се донира и соодветна опрема во висина од некаде 2.500 евра. Таа ќе остане во собственост на универзитетот за понатамошно нивно одржување, а универзитетот се обврзува, односно лабораторијата, дека проектот ќе го ажурира во наредните 5 години по завршувањето на истиот.